Ова фиестиче е многу убаво количе. Во денешната 1 на 1 ке гледате? Весна, секоја чест за книгава, значи одлично, не е тоа мала работа. Не е мала работа, душо, не е. И дарба, реално да збориме, и дарба треба. Па, помага. И јас пишувам книга, ама не кажува никому е. Ти пишуваш книга. Ама книга? Абе, книга. Ти пишуваш книга. Ти пишуваш книга. Ти пишуваш книга. Јас бе. Ти пишуваш книга. Книга пишуваш. Јас бе Ти пишуваш книга. Абе, роман пишувам, Книга. ствар. Роман. А вистинска приказна ти е? Абе, не е вистинска приказна, ама кога би била вистинска, би можела да се оствари многу лесно. Не знам како да... Не те разбирам. Не. Значи, типот е као некој водител, глумец, нешто као на телевизија. А чекай. Значи за тебе. Така? Абе, не е важно. И сега му доаѓа една цура и му вика и ми ја киднапираа другарка ми и они и оваа ја бараа третава девојка и доаѓа уште една девојка им се убацува и знаеш сите се така нешто како миничи, нешто голи некогаш, нешто имаат деколтиња големи и нешто као одат и се соблакаат некогаш и одат натака и сега не знам, мислам ти текно нешто прамува, така? Ама не ти е разработено. Ликовиве ја у глава ги имам одамна, него само треба да седнам хронолошки на станите да ги наредам. А хронолошки да ги наредиш. Само што тоа ти остана. Хронолошки да ги наредиш, работи. Новата епизода од 1 на 1 започнува сега. Гледате 1 на 1 сезона 8. Вечерашен гостин Весна Петрушевска. А сега вашиот домакин Жарко Димитриевски. Браво, јас сум Жарко Димитриевски. Ова е еден, кај си бе? Мојот омилен човек. Имам нов омилен човек во публика. Да, одлично се насмевнува. Ете, дури сега направи. Го виде? Пајаче, беше надвор, од надвор доаѓаш, ти од надвор дојде, Ана? Да, де. Од надвор, нели? Надвор, бе. Види ли колку е ладно, леле, колку е ладно, луѓе, еј. Колку е ладно, толку е ладно што Александар Маленко следното дете ќе го прави дури во април. Толку е ладно што Саше Политико не бега од Јанко, туку трча да се загрее. Толку е ладно што Катица Јанева следниот случај на СЈО го крстила топло. Толку е ладно што Груевски побарал радиатори во Мерцедеса. Толку е ладно што Маријана се облече. Толку е ладно што Заев вети дека ќе се стопли ако победи на избори. Толку е ладно што на Љупчо Георгиевски му се познаваат брадавиците преку капут. Толку е ладно, луѓе, што грците решија да ги стоплат меѓусоседските односи со Македонија. Толку е ладно! Бев преска во супермаркет и продавачката ме праша: "Добро бе, дечко, што е со бради бе?" Јас ја погледнав и реков: "Што е со мустаки бе?" Не се рачкајте со мустаки бе со жени Ма бе. ти знаеш ли кој месец е? Ма не е битно, знам дека е ноември, ама не се рачкајте со жени мустаки. Добро, може да пофалам една девојка? Да. Јас сакам да јавно да ја пофалам македонската тенисерка Лина Ѓорчевска. Сте чуле за неа? Лина Ѓорчевска е царица. Лина Ѓорчевска влезе меѓу најдобрите 200 тенисерки на светот. Таа е меѓу најдобрите 200 на ВТА листата и со овој голем успех Лина и официјално е македонски рекет број 1. Пред неа рекет број 1 беше Джемо Лихварот. Знаете дека сегашната сопруга на Трамп е од Словенија, нели? И ништо чудо што човекот мрази имигранти и ти би мразел да можеш да ја слушаш по дома со тој акцент. О, Доналд Трамп, you're so sexy. Ха, му се допадна на некого.
Добро, од другата страна ја имаме кого? Ја имаме Хилари. Хилари ја праша како се чувствувате што не сте прв избор на граѓаните на САД. Таа одговори: "Океј, ни на маш ми не сум прв избор, голема работа." Што? Глупости. Еден весник, ова е вистина, резултатите од изборите во Америка ги презентираше со насловот "Трамп со крената тупаница, Хилари на колена". Мислам, срамота. И огромна грешка, ако може да кажам. Да беше Хилари Клинтон некогаш на колена, Бил немаше ни да ја вработи Моника Левински. Немаше ни да ја вработи. Не па друго. Ајде нешто по за децата. Може нешто за децата? Имаме. Ни доаѓа од Финска. Вести од Финска. Таму најавија дека ќе ги укинат училишните предмети. Да. Види, радост. Инаку ова е за многумина е новитет и ги изненади доста земји во светот, но не и Македонија. Не знам дали знаете, но во Македонија одамна нема училишни предмети. Не знам последен пат кога сте влегле вие во училиште, ама јас бев вчера, нема ни креда, ни табла, нема ни клупи. Учителке, ладно, ние нема парно. Земи го калориферот, Петре. На двојка да го пуштиш, не на четворка. Кај модерни работи кога сме, исто е вистина, Охрид ќе добие современа автобуска станица. Вистина. Ова е огромен потек за градот Охрид. Нормално на оваа нова модерна автобуска станица нема да има луѓе што ќе стојат и ќе ве прашуваат смештај дан требит. Не. Ќе има роботи што ќе ве прашуваат смештај дан требит, смештај дан требит, смештај дан требит. Секогаш кога купувате онлайн, купувајте со картичките на Стопанска банка. Ако не ми верувате мене, верувајте му на вице-премиерот Мешевски. Гледате 1 на 1 сезона 8. Овозможено од Good Nature, најдоброто од чајникот на природата. Се е за користење, вице-премиеру. Шо бреш? Јас сум одличен, ти? Супер. Шо гледаш? Офис Плюс Офис Плюс фотелја, секако. Не. Многу добро, многу добро. Одлично. Зашто? Шо? Одлично. Како познапа типа? Пред некој ден исто Е. бе, 10 се купив. 10 Ги купи? начекал 10. 10? 10. И кој ти ги однесе? Шо зема? Како Камион? бе, кој? Па знаеш што возам бе? Форд С Макс, бе. Тоа собира цел фудбалски тим ти носиш Одлично, Мешевски. одлично, Да, одлично, шо си плачал вака толкај очите ти се? Шо е Што работа? сум плачал. Шо е бе Мешевски? И знаеш што наплаван од месен комитет, од партија што од кај нас? Јаргов Маја Вукичевич. Да, Не, знам. бе, не. Пред некој ден ми праќа порака, Добро. кај мене дома нема никој. Опа. И ја пријец до овде, знаеш. И? Се спремам, се туширам, ова, она, знаеш. И? И идам кај неа дома. И? И па нема никој. Нема никој. Као Мешевски. Чекај да те расположиме тоа. За да го расположиме Мешевски, ќе одиме ние со нашиот сегмент кој го викаме Прашај го, спасе! Ало? Ало, Шо приш? спијам. Ау, извини, нема везе. Слушај, треба да те прашаме некој работи. Ајде, праши. Ако? Пишо ако се више се јави. Добро, да, што викаш. Слушај, вака значи, Филип Илиевски на Facebook 1 на 1 те прашува Не го знам. каде ужива спасе, пред кооперацијата во Булачани или на некое поексклузивно место? Каде па одиме у спа центар Булачан ексклузив. Добро? Има масери таму, не масират. Мене, Мешевски, Жаре. Вистина. Жаре, па тој се со тој еден масер мето, не дава друг да го пипа. Добро, полека. Драган Петровски те прашува кој ти е омилено копче од тастатурата? Тоа долгото, ко мене што се вика. Добро. Ало, Ставили зелка во буре и како ја ставаш зелката, те прашува Марија Филипова. каква желки не ставам, желки тврда е кората, тоа забите партал. И јас тоа не ќам. Бишенце си е бишенце, бе, права ствар. Не ти се гледа, уживај. Какво пиво пиеш пред кооперација? Со месен нарезак и вегета? Георги Станковски. Златен да, пијам си како каква. Добро. Месен нарезак, не јадам ја, веган сум.
Каде заврши средно, Бојан Илиевски те праша. Ке што почнав? Ние школски сме биле, бе, А! Спасе, бе. Школски Како бил. не памтам. Спасе? Ова е јако. Есмер Османи те прашува за која партија си, Спасе? Сега не знам дали смеам да кажам, ама Ај. кеј Мешевски се избориве работам, па ми рече после, ај ке сме видели. Добро, добро. Дали некојаш ќе излезеш на телевизија Кристијан Павловски? Вчера бев ке телевизија, ми стече личната карта, па да вадам. Јас бе, бе, кое време беше, бе, Спасе? На ке 12 вечерта. Што? На ке 12 сатот. Вечерта. Пола ноќ, да. од Што си 12. барал од 12 кај Па телевизија? на жена ми реков по лична карта дека сум. Кој ти е омилен орган од телото Мартин Чикарски? Ако сите што може да се прави пач од нив. Еј, ама види, ако си стварно мајстор, Добро. од секој дел орган можеш да направиш пач. Бега, бе, Ми кажа. се гледа по тебе. Еј, последно прашање. Стефан Трајков те прашува, Спасе, дува ли? Како не, тој излегол ли надвор, многу дува, мислам. Не е толку ладно оно да не дува, кога дува е ладно, ефтени. Ова беше прашање Спасе. Спасе, чао, се гледаме, Спасе, чао, чао. Ајде, Мешевски. Се гледаме, Мешевски. Продолжуваме ние со Венка Петрушевска. Чао. Очекувам да ми предложи брак, да раскине со долгогодишната врска, конечно да ја обуснани нашата врска и нашата голема љубов. За мојот следен трик потребен е кантарион и од него ќе направам нешто кое што содржи активни состојки кои смируваат, действуваат антидепресивно и помагаат во системот за варење. Видете сега кантарионот, ќе го ставам во мојата шапка. Абра Good Nature Dabra и имаме чај од кантарион. А сега за крај ќе направам дишчез на облеката на оваа прекрасна девојка. Упс, не успеа магијата. Девојче, ќе мора да ми дадеш број да го увежуваме трикот после. I kissed the girl just to try it. Oh my boyfriend, И се враќаме назад во студиото. Денеска ќе зборуваме за една многу добра книга, наскоро бестселер. Да си ја најдете во сите продажни места на издавачка Куќа 3. Книгата се вика Трофеј. Ќе кажеме не се за неа, нема се да откриваме, ама ќе кажеме доста и мислам дека доста и ќе ве заинтригира. Многу ми е мило што е тука Весна Петрушевска! Ајде! Повели, апол за Весна. Весна, Трофеј. Да. Овде имаш чајче ако сакаш да се освежиш за време. А, на многу лавето. убави чашите. Да, доби чаша. Не, се добивме кога кога снимавме Кога спотчето, снимавме да. Многу музичето убаво тоа. излезе. Убаво излезе. Многу убаво, да ти Ја кажам. слушавте еден на еден песната? Да, ти се Ја- допадна? Мене Жаре најбавиот дел ми го даде, затоа што никој нормално не ќе да се стара со никого, него сакам ми Варско Ефтов, ми ова не, мене ми даде тој да го Така е, пеам. така. Тоа е тоа, некој Кој мора ќе да го земе гине тоа? Да. за оваа осма Така и овде сезона. пишува. Да. Ова е мене ме фасцинира книга, ама ајде, ќе си трнеме со ред. Прво да почнеме од 1970 во Скопје. Добро. Тогаш Тито дошол да прими Да. признание во Ману. Да. Се родиле многу луѓе, па и една фасцинантна Да. актерка и што све не. Да, има многу кога ми рекаа од 3 од Винка Сазова, вели, па сега ќе мораш да си напишеш биографија, вели, за себе. Викам, ја да пишувам за себе биографија, викам, па затоа што си духовита. Напиши И се. напиши си нешто сама. Да. И она што ми текна, што го означи Кажи моето нешто детство. смешно за себе. Аха, да. Дека ние нели глумци, еве знае колегата, не се па таа не видат леле, ајде да кажете нешто смешно. Да. Веројатно и тебе тоа ти се случува, иако не си глумец, ама си талентиран. Не се дружам многу со луѓе. Ама да си ти кажам. талентиран за сцена, да ти Како кажам. не, бе? Да. Си сменил наочари? Не, и ми Женска падна нема косата и ради научи. тоа изгледа дека е нешто ново. Гледате 1 на 1 сезона 8. Овозможено од Ford, Mida, Grand Motors. Профеј во твојава книга дека мама
била таа што ургирала Весна да не ја примат Да. на ФДУ. Да, тој е Да вистински. не ја примат. Да. А што требаше да бидеш? Па не Што знам, сакаше ја бев- мама да Ја бидеш? бев скроз одлична, бев однака штребер, првак на генерација, Да. Јосип Броз, све петки, знаеш. И мајка ми очекуваше дека во најмала рака треба да бидам некој книжевник. Дека треба да се запишам на филологија, на книжевност, на филозофија, значи така ме доживуваше мајка ми. Ама и притоа ми одеше на сите представи кои што ја ги правев од 14 години. Не беше нешто изненадена, ама неќеше дека она велеше, знаеш, тоа беа тие генерации кои беа убедени дека нечии деца одат таму и дека не можеш да успееш ако не си нечие дете. Што На ФДУ. мислам на Ама и вистина сигурно било близу до вистината. не беше далеко до вистината, рачунајте и Бранко Ѓорчев, Джамбазов, Спасов, Дац, значи сите тоа беа нечии деца. Несомнено тоа се големи таленти. Значи овие три имиња кои што ги набројав. Но тоа предизвикува кај родителот, знаеш, еден вид несигурност, че ги се ако не го примат моевот дете е талентиран. Иако јас немав проблем, навистина, немав проблем за што ти ова бојава. Кога сме кај тоа, сега ќе дојдам. Сега Да се ќе дојдам. мрднам треба. Направи ми место. Ајде, чекај, имаме нешто интересно подготвено. Ајде. Ајде, А вака прво сега. селфиче ќе да си направиме. Ти прави селфи, Леле, ја а да јас ќе им правам објаснам селфи. на гледачи и на тебе што треба да Ајде. правиме сега. Јас и Весна ќе бидеме... Еве ума. Ајде ума злато. Дејам. Жена му на Киро, да. Кај си Ума? Ете. Ја галиме вака се? Да, ме слободно, Чекај, многу само мило, прво да многу. изглумиме селфи. Јас и Весна сме стар брачен пар. Добро. Значи, звониме во аптека. Добро. И играме играта Абе бекни види го де. А Б В Г. Абе бекни, види го го де. де. Е, се, Ума шо да правиме? идам. Ајде. Значи, секое нешто што ќе излезе од нашите усти треба да почнува на буквата што ќе ја гледаме на бимот. добро. одиме од А до Ш, ако успееме да стигнеме до Ш. А Звониме, зошто звониме баш во аптека? па баби и дедовци кај да се јавуваат. Па и баби да знаеш кај се Каков ќе ти биде гласот? На хотлайн. Не бе, ќе остиме да Здраво. се... Здраво. Ајде, така. Здраво, да. Бабо, Ајде. Вика, најде аптека. на спикер. Ево го. Добро вечер, повелата. Ало! Абдал, будала. Воз. Извинувам, може да ви помогнам некако? Господјо, Да, повелата? да ми помогнете. Да, повелата, да слушам. Џом лезе. Еден. Жарко. Женава ми е малку луда, немојте да ја слушате. Да ви кажам нешто, ми треба апче. Да, да, слушам. Змија имаме дома. Не ја слушај, да ми треба, девојче, слушајте ме, ми треба. Зинго да оди до пазар треба. Малку е сенилна, ве молам. Да, исто така. Господине, да слушам. Леле, јаблан ми расне во дворот. Кокос. Ни спуштив. Чекај, ајде. Па добро, не може ни да истрпат ни до толку. Добро е, бе. Сега што еднаш да им свртиме. Од Л Нека да друга почнеме. аптека, ај. Чекај, од Л да Од почнеме. Л, ај. Чекам од. Шо? Лексилиум ке рече. Лексилиум, Чекај. добро. Ајде. Гледа лексилиум да речем. Боже Господ. Лубрикант кажи. Добро вечер, повелата. Лубрикант за дете, ако може. Лексилиумот колку ви е? Господине, како можам да ви помогнам? Љубови, лексилиумот колку ви е? 15 денари табличка. Многу бе? Нозе потечен имам. О, њоња ми се вика кучето, ако имате ништо за кучето. Не ја слушајте. За животни и лекарства. Парацетамол имате? Да. Да, имаме, господине. И реглан. И реглан? Имаме и реглан, да. И сапаре? Ова торекс. Торекс исто ни треба, имате? И Ке ви платам? да. Уште колку пари ќе ви дам?
и фуфа една за дедово помлада. И хелекс ни треба, хелекс. С витамини исто така. Да, чај. И джамче да му го избричиме на дедово. Абе, шо седиш уште, бе, кој знае кој се на телефон, дали сте нормални, бе? Имаше рецепт да барам на... Рецепт, да. Да. Ај, нема везе. Ај. Кога сме кај П, ти си читала Плейбој како мала. Да. Весна како мала читала Плейбој. Ти било едно од омилените списања, тоа си пишува колку беше тука. тоа шокирачки за мене, че гледај, дублерица Денгрегде на 3 страни. Гради. Ама тогаш, не беа Газови. како сега. Тука? Шуми шведски, Ау. знаеш, па виткани, многу Затворите сјајна ушите на устите. 12 годишниот. Немаше силикон, немаше ништо, сите беа природни убави, не, на вистина убави жени, ама така ја фасцинирана бев со самото тоа што знаеш како, во тоа време сите го доживуваа Плейбој како само списание за голе жени, но Плейбој е исклучително добро Најдобри интервјуа списание, имало таму, колку што. најдобри интервјуа, рецензии филмски, театарски рецензии, ставови, тоа е исклучително четиво беше барем. Штета македонскиот не заживе, ама касно се вклучи. Па и Многу како беше кратко. ќе заживееше, мислам, Како ќе живееше таму, ја интервјуа правев. Да. Кога сме кај ова љубов и секс и такви работи, Ај. на 16 години прв дечко? Да, 15 така. Беше прва дечко, година. дечко со... Рако Джабаши е тој. Композитор наш, филмски, добар, Значи го Никола. кажуваме вака. Да, па знае он добро и при тоа. Суперен, со Никола сме другари. Не сам што не го откривам во книгата кој, ама Се златен. залапавте. Еј, со него прв пат. Златен е, многу. Е важно да ти се погоди прв дечко? Важно е, он беше многу паметно дете. да те Многу пази, читавме, да те така, читавме да те- книги. Дури за еден роден ден, морам ова да кажам. Го нема тоа во книгата. Ми спакува во весник, живееше на Ленинова и ми ја спакува таблата Ленинова и ми ја донесе за роден ден. А мама криминал. Во трофеи има и за мажите, има, но има и за драгите личности од Да. по, да речам, кругот на семејството и слично. И ја опишуваш Маја, сестра ти, како буквално можеби најважната личност во твојот живот, така? Па да, она и е најважна, затоа што знаеш како тоа се тие поголеми сестри, помалиот секогаш го јаде таквото. А Маја беше секогаш она прибрана, секогаш собираше поени на прва топка, секогаш им се така. допаѓаше повеќе на луѓето затоа што знаеше да балансира, Одмерена, да, така. да. Чекај, да ја вклучиме Маја, би се изненадила? Па да, веројатно, не знам. Па изненади се сега, бидејќи ја имаме на видео! Абе, што збориш? Здраво, шестро. Поздрави од Лондон. Ми се јавија да те прашам да им раскажеш нешто. Еве, раскажи им за тоа како ти направив супер, екстра добри шишки кога бевме деца. Поздрав, те сакам. Леле, џубренце едно, како ми изненади. Позитивно? Убаво. Се расплакам. Инаку Маја е во Лондон. Се расплакам, ако чекай да ти дадам и едно овакво. Да, работи веќе 15 години, вистина, работи веќе 15 години во Лондон. Инаку многу позната новинарка, Маја. Да, она имаше интервју со Тони Блер на времето. Во BBC работи. Да, ама со Тони Блер кога го направи интервјуто работеше во надворешната редакција на МРТВ. Така. И она за мене е една, не затоа што ми е сестра, него една од најзначајните новинари во македонското новинарство воопшто. Знаеш, она си вели јас ако некогаш се вратам во Македонија ќе треба да работам цвеќарка. А и нека не се враќа сега, Не. да, никако. Работи као юнит менеджер за Persian TV, BBC. Чао, пријатно се вика Да, тоа. чао, пријатно. Да. Имав такво едно кратко косиче, ама веројатно сум имала до овде негде. Шишки ми пречеле. И на Маја рекоа кога ќе ме среди смата така да ми и он вика нема проблем, шестра се викаме затоа што бабите мои, односно бабата моја Савка и од Куманово персиче, еве познатата фотографија, еве, ама гледаш ли колку сум среќна како убаво ми шишам. Гледаш ли колку сум среќна ми има унаказено. Види. И она мене ми има ишишано до овде,
Како беше шишањево? Како? Со оние големи ножици, ама не беа, тоа не знам, не може да ти опишам. Оние за жива ограда. Тие огромни ножици, штрак, и знам дека ми го фати овде перчето и миша. И ја мртва ладна, ова е сликано кај на мајка ми една другарка Елена, тетка Елена, и као, демек, мама не собра, не ни забележа дека сум ја шишана, и тетка Елена каже, чекай да видам што е на Весна. Девојче, шо? Ајде ве сликам и ова, сори, тетка Елена ни има сликана. И ова е, види ми колку сум среќна. Кога напишав книгата, ме праша Винка као зошто ја пишуваш, велам затоа што треба да се излекувам до крај. Зошто ја сакам мојата Ford Fiesta? Па ми ги чита SMS пораките, додека одам на седница или пак на снимање. Fiesta, дај прочитај ми нека SMS порака. Ало, не се си. Пасе. Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature – најдоброто чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. Вистинско темно. Златен даб. Дарк. Знам дека го сакам. Но дали го заслужувам? Да. Ви го представуваме новиот Фокус со ST Line опрема. Возењето кое е неверојатно, речиси дефинитивно го заслужувате. Некои кафиња ги купувате за наградни игри, а некои за уживање. Доколку сакате врвен квалитет и вкус, пробајте го Елит Делукс. 25 години со вас. Елит кафе. Голема Стобиранка. Најсрекните стобирачи ги добија своите награди од Витаминка. Јас прв пат добивам нешто вака големо и прва награда воопшто во мојот живот. Значи ова е најубава награда до сега во мој живот. Продолжи да стобираш и ти и биди првиот собственик на најновиот Toyota CHR хибрид во Македонија. Вози Toyota Yaris, скутер Aprilia и освои над 350 други вредни награди. Второто големо извлекување е на 27 ноември, а сите информации ќе ги најдете на stobiranka.mk. Стобирај и вози. Вистинско уживање од млекара Јока. Највкусната павлака Јока, создадена од 100% природно млеко, за вас и вашето семејство. Размислувај природно, храни се здраво. Млекара Јока. memories you want to keep, the lighter you need to be. And you, how far would you go? Travel lighter to go further with Be Light.
by Samsonite. Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и ја зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature – најдоброто чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. Назад во студиото, каде што зборуваме со Весна Петрушевска, ова е книгата која се вика Трофеј. Можете да си ја најдете во продажните места на издавачка Куќа 3. И секаде, и во Матица е имало, слушнав. И во Мозаик, и на книга.мк. Трофеј, да си ја најдете, аплауз, Трофеј. Сега ќе подкопаме уште малку во содржините на Трофеј. Кажи ми вака, дали eventually, на крајот има светло на тунелот, тоа е дали љубовта ќе преовлада во нашите животи или е тоа само холивудска лага? Ти што мислиш? Мене, знаеш како, кога напишав книгата, ме праша Винка како зошто ја пишуваш, велам затоа што треба да се излекувам до крај. И вели, ама веруваш во љубовта, нели? И јас си одговорив да, верувам. И на вистина имам голема желба да верувам и дека ќе заврши нешто убаво и дека ќе ми се случи љубов. А зашто како ама да следува сега? Не знам. А стварно сакам да ми се случи љубов, не се зезам. Ај се искрено, а? Најискрено. А зошто да не ми? Па заслужувам. Па нормално. Сите ние заслужуваме најдобро. Ама ти не, знаеш што е парадоксот? Јас имам чест да колку толку те знам малку и надвор од камера. Ти на камера, на сцена, ти изгледаш многу среќно, многу весело, многу онака. Знаеш, никој не би ни предпоставил какви све на работи пишуваш тука. Многу е голем, знаеш како многу е голем товарот, затоа што сите очекуваат од тебе да бидеш најдобар на сцена, да го дадеш најдоброто од себе, не те прашуваат како се чувствуваш претходно, публиката не е заинтересирана за твоите премрежја кога доаѓа да гледа представа или кога те гледа некаде во јавност. Ќе видиш како телевизијата ги јаде своите деца. Како е таа енергија која што ти тука несебично ја споделуваш и ја даваш, како ќе дојде еден ден кој ќе толку многу ќе се измориш. Што кој ќе се свртиш на нас, да ќе кажеш колку се ја давав, со колку љубов, со колку страст работев. И сега мене ми е прекрасно да дојдам и да се уживам кај тебе во емисија на гости, знаеш. Просто сакам повеќе да сум позади камери, затоа и го формирав Baby Show пак за да снимам серија за деца. Колку за сето тоа има вина едноставно лошиот брак. Сакам да кажам колку те јадело и тоа, дали ако било поинаку таму, можеби ќе си имала повеќе енергија за и сцената, и телевизијата, и театарот, и сето тоа. Секако, ако имав целосната поддршка како таква, веројатно ја немав, но откако не сум со тој човек, мене ми се случија најубавите представи, ми се случија најубавите средби со луѓето, ми се случи ти љубави. Ми се случија премногу убави работи меѓу другото. Мислам, почнав да комуницирам повторно со луѓе, јас бев прилично затворена, затоа што, знаеш како, одиш на представа, па трчаш дома, па, не знам, он бил ваму на пат или она му на пат, службен, и така. Да, многу службени патишта имаш. Абе, добро, види, ја одам често на службени патишта. Многу тимбилдинзи, многу. Па со фирмата? Да. Да знаеш. Една работа ти кажам, бе, и ти секогаш ќе бидеш она бивша на жар 1 на 1. Така секогаш ќе те препознаваат оние на оние.
Добро, ама тоа е Сето веројатно добро тоа. се, Не. мислам, како сакаш, знаеш, ама се, ја ти кажувам. Така. Кажи ми пример, имаше период кога одлучи, јас мислам дека она што го викаат во Америка шринк, нели, Да. психијатар ли е, психолог ли е, не знам Одев. како е во буквално. Ја мислам дека тоа е многу добра работа. Ја искрено Прекрасно да е е окей. Ја би си одел така. Ама не да е окей, ти треба да одиш. Ние сите треба фала. да одиме. Не, и јас така мислам. Ко на забар, пример, еднаш во 6 месеци или 2 месеци. Јас се сеќавам, имав, како се вика, период, затоа што јас имав една клиничка депресија. Така е, Јас имав името? таква, да. Јас баш бев она... Тоа е ко психолошки кариес. Но они ми викаат, ти си студентски пример. А момбе? Да, во таква состојба бев. Тоа беше едно страшно искуство. И почнав да си одам на гешталт. Тоа е една посебна... Супер е тоа. Добро. Си одиш, кај Емче. Добро. И те пуштаат да си зборуваш, да си Емче правиш си слуша, муабет, веројатно. и Емче си слуша. И на крај Ема зборува. И тоа што ќе ти го каже Ема, ако не го послушаш и не го исполниш, тогаш ти не си одговорен и не се сакаш самиот себе си. Значи, моментот одење кај шринк, Како их дае крстиво? психијатар Да. или било каква терапија која што е тет-а-тет, тоа е благодет, сериозно. Знаеш ли што значи ти да си одиш 1 сат и да си се избрбориш со некого Па да знаев, ја ќе те викав почесто емисија порано ове места. Така не заборам. Гледате 1 на 1 сезона 8, овозможено од Ford. Мида Grand Motors. Јас имав многу трема, никој не знаеше дека пишувам. Додека ја заврши, Да, прва што ја прочита беше Винка. што ја издаде. Да, фактично. Винка Саздова и неколку дена пред промоцијата Џамбазов ми кажа: "Дај бе, бебо, да прочитам нешто, треба да сум промотор на книгата ти." Викам, да, стварно заборавив. А на промоцијата тој така. А ја прочита, му ја пратив, морав да му ја пратам. Претходно. Да, ја прочита цела и само ми се јави другиот ден, ми вика, си напишала извонредно добра книга, книга која што вика ќе ја јадат просто. Вика јас и тоа што рече на промоцијата вели позитивна тага, јас сум вика многу импресиониран и така му се допадна Ептер. А штом Џамбазов го вика тоа, Па значи што сега а знае што? човекот. Да. Кажи ми сега во моментот си далеку од периодот кога ти беше најтешко, онака го заборави веќе? Да, ова Може да се каже? Да, сосема. А кој ти е онака даун најдолно некоја точка што кога мислеше нема подоле? Имаше таков момент кога си ова е тоа, ова е крај. Летово. Зошто баш тогаш? Мислам, што си помисли? Што ти беше во главата? Па затоа што се случи нешто што верувам ниту еден родител не би посакал да се случи на некое на неговото дете. Да. И кога во тие моменти си безпомошен, а од друга страна можеш се да направиш, да ги срушиш сите ѕидови, тврдини, да бутнеш се пред себе, да јас почувствував една лавовска енергија и реков ќе одам до крај, навистина избуткав се до крај, ама мислам дека што подолу од тоа, што сега ми се случува. И пак излегов како феникс, се изборив 96 часа, ја бев полужив човек во процесот на тие работи кои што ги опишувам. Од пријавувањето до процесирањето, да. Човекот го најдоа? Да, во притвор си е сега. Јас се надевам че имаме убаво судство, па се надевам дека ќе го јаде стапот за сите. Не знам дали си го следа судството последниве години. Го следам. Последниве денови. Имаше лично ти контакт со него? Да, ми се јави. Очи во очи или не? Не, ми се јави на телефон. На Јас телефон? него го познавав, тој е другар на случајно, нели? Сите не можеме да ги бираме другари, ме разбираш? Значи тој е во тоа мало другар на таткото и така. Но ми се јави другиот ден, ми рече, вика, прочитав на портал, не знаев дека ќерка ти извини. А порталите веќе објавија до 12 сати одма имаше. објавија, да. Значи, тоа беше без и затоа јас одлучив, и сега прв пат ова ќе го кажам јавно, затоа одлучив да не ме влечат мене по портали и да нагаѓаат. И после тоа секој еден да ме прашува дали е вистина, дали не е вистина, тогаш излегов со став после 48 часа. Ама ми се јави тој лично да ми каже дека он не знаел дека тоа е моја, викам што има врска дали е моја или нечија друга, ти тоа
Точно. Ако е И моја така. демек. Така да за тие работи сметам дека треба да се разговара затоа што може да се случи секому. Готера у... О, му реков да се фрли од 8. Не знам зашто баш од 8, ама така ми падна. Па видим, на трети... Да, ќе преживее. Кој што викам, има реплика живка министерка, која вика Војко Васа, да го натераме Чедо да се фрли. Викам, не ќе се фати за гранка и ќе преживее. Нушич тоа го има напишано, така да, знаеш, мислам, има некои работи кои што може, знаеш како, сите велат, нели, Господ ти дава онолку колку што можеш да издржиш. Ама јас се свртев една ноќ, викам уште колку ќе ми даваш да издржам. Затоа што на крајот од денот, знаеш, па и сум сама, тука се мама, тато, ама survivor. Да, Ја не знам поголем survivor од тебе, Весна. Искрено. Да. Знаеш, поред сето тоа, ти си пак ќе се вратам на тоа. Ти си секогаш насмејана на сцена. Да. Ти пак им даваш на луѓето, секогаш срдечна, секогаш се гушкаш си. Да. Кажи ми што, освен трофеи, има ли нешто друго што треба да чекаме следно? Ете, ја имаш брачна игра? Да, имаме тоа министерка 150 ќе биде. Ете тоа. За некој сега изигравме 148 во Штип и прв пат имаше карти кои што ти текнува, не ти текнува бе синче. На времето Вардар имаше карти и ќе имаше некои еротски филми, овие што препродава карти. Тапкароши. Такви тапкароши имаше сега за министерка во Штип. Правеле оние фалсификати на карти имаше. Па тоа е достигнување, бре. Вистина, да. И кога слушнам за тој кам леле, супер има надеж во земјава. Одлично. Брачна игра Си си е тераме. редовна, си оди. Ти си Игор, Едвард Олби текстот. Така Тоа е. си е... И сега нели е вработен Джамбазов во МНТ. Да, по Тазе Джамбазов е во МНТ, точно, Што прво точно. Мене не ме прашал- частеше да ти кажам. И мене исто. Не бе, не ме, страшно, најблиските не ги ништо. Првото прашање му било, уште колку имам до пензија, му рекле 11 години. А второто прашање му било, ако може 24 пензии однапред да ми Да си сплатите. лаземам, да. Фантастична екипа. Тони, Игор, Весна Петрушевска, Тони како режисер, вие на сцената. Брачна игра си имате на редовен репертоар да си ја гледате во МНТ. И иш да не му ја мислите. Трофеј ја имате во издавачка 3 и на други места. И секаде ја имало. Знам и дека И може да се секаде, нарече онлайн книга до Ете така, можете и тоа. Сега ќе одиме ние на игра со публика минута со Јангдер, а веднаш потоа со Весна за прв пат во историјата на еден ќе играме играта да плукнеш ме из насмеа, што е нездраво добра игра. Нездраво добра игра. Мора да ја гледате. Многу е добро. Да. Значи, играта е, ви покажуваме наслов, треба да кажеме дали е вистински или лажен. Тоа е тоа. Овие се наслови од порталите. Или наслови што сме си ги измислиле сами. Ајде да видиме прв наслов. Отишол во Бурик Жилница пред 3 дена и не се вратил дома. Мислам дека измислим. Лажен, ти? Лажен. Лажен, а? Ајде да видиме. Ова е за жал вистински наслов на македонските портали. Ајде да видиме следно. Гоца Тржан го покажа мачето. Алексеј? Лажен. Вистински. Да видиме. Да, ова е вистински. Ова е вистински наслов. Кој портали читаш ти? Ајде да видиме. Наташа, вакво чудо нема видено. Кога влезе во мене, мислев ке умрам. Кажи на тепка. Да. Вистински значи. Вау. Страме е да кажем да, ама. Ама на ти личи на да, а? Да, да видиме дали е вистина. Да, ова е вистински наслов, побоги. Еве ти еден Јангдер и оди таму браке со публиката. Аплауз за Ана Марија и за Алексеј. Браво, браво. Значи, ова е играта да плукнеш ме из насмеа. Што е работа? Јас и Весна ќе се напиеме онака баш голема голтка златен даб, но нема да ја голтнеме. Длабок даб. Длабок даб. Нема да ја голтнеме, зошто? Во исто време ни пуштаат, не знам, нешто ќе ни пуштат и доколку ни дојде да се насмееме, другиот го јаде. Ако не дојде си пиеме. Си го готвуваме или може ако сакаш да си го. Ама ти се Кој може да си пиеме? не чукаме. Живели? Живели? Режија подготвени?
Ајде, убаво. Чекај, не се напи прво го пробувам пивото. Морам да го пробам пивото се, шурати ги. Па не сум го пробала. Ајде. Ovo je jedan svečarski trenutak. Ova se stranka rodila u ognju najgorih tendencija koje su eskalirale. Ova se stranka rodila Добре, го издржавме ова, машки. Ова се странка родила, мене ми одговара, Сега не заборам пак да не го пробувам пивото, да задржам. Убаво. Ки што се? Од кокошки не баго. Курешки. Едни курешки вика сладки. Весна Бетужевска. Да. Весна, Фала. good nature, Весна витаминка, Весна you. да си одиш во најубавото место за одмор, хотел Гово Пекчево, викенд за двајца си имаш таму. Како идам во петок, у недела се враќам? Кога сакаш. Нема во петок, одам, недела се враќам. Да, а за тебе и до понеделник има! Тоа што треба да запамтиме, вака се слушаме. Тоа што треба да запамтиме, Шварценегер. Тоа што треба да запамтиме е дека следува Никола Тодоровски со стендап настапче. Никола е на The Funniest Person in the World надпревар, каде што е влезен во полуфинале, меѓу 20 најдобри во цел свете. И затоа треба да одиме на nikolatodoroski.com и да го дадеме гласот за него за да оди понатаму и да победи, да биде Funniest Man in the World. А на еден YouTube каналот и на еден Facebook имате ексклузивно интервју со Александар Станковиќ, неделју му 2 од ХРТ, Хрватска телевизија. Тој што му стана гостинот сега, тој што му стана гостинот сега. Он е многу добар френч. Гледајте го таму интервјуто што го направивме и уште еднаш аплауз за една и единствена Весна беби! Значи, цариник, тоа ми е една од омилените професии, мислам дека се поглупи дури од цајкани. Многу глупи прашања дават. Значи, стигвиш на граница и ти викат, имате нешто да пријавите? Брат, сами ако си пријавуваме, ти што ќе работиш? Мислам, не, стварно, не знам што се очеквит од мене. Кога ќе стигнам на граница, кој прашат, имате нешто да пријавите? Да, брат. 50 кила кокаинела, виш кај ги имам стаено, а? Значи. Пази, од сите сами што си пријавуваат, ова кучево за наркотици паднало во депресија кутрото таму. Го гледаш вакво целото депресивно, го ќе прашаат, Bob, how's life? Rough. Некако... И така доста патувам, еднаш се враќав од Софија со автобус и ти кој ќе патуваш со автобус, значи не решаваш кој седи до тебе, хаштаг факт. И до мене беше газда на секс шоп од Скопје, нема да го спомнеме кој. И си правиме муабет, се запознаваме, шо, како, едно, друго. И ми вика, ти шо вака на кај Софија? Викам, глума учам там. Тој ме гледа и ми вика, па јас правам филмови. Викам, леле, господи, како ми тргна. Вака во кариерава, одма. Се добро, во такви филмови на почеток ќе треба да се проголта нешто, ама добро, тоа е ризик на бизнисот. И се запознаваме, значи правиме муабет во автобусов, шо, како, му викам, ти шо на кај Софија? Шверцуваше, значи 2 торби полни со вибратори. Жими една мајка. И ми викат, брат, ке може да ми помогнеш да ги пренесеме преку граница? Шо ја направам, бе, брат? 3 в газда ставам. Ама, значи, замисли кој ќе дојди Цариников, имате нешто да пријавите? Не, се окей. Ќе речи, двига бе овај сомнителен, те прашува му женаш, имате нешто да пријавите? Погоди. Имаш нешто сомнително во џебот на јакната, студено.
Имаш нешто во джебот на фармерките, леле, топло. След ги фармерките расшири ги носете, леле, жешко, господе. Чекај нешто вгаси, вибратор. Мала пажња да се почастите со колегите. Фала, и јас ве сакам. Иначе, женет сум во последно време. Сочувство. Да, и дете имаме со жена ми, прекрасно е тоа. Значи, предходно, пред да ми се роди детето, другари ми велеа, ќе ти се смени животот 360 степени, ќе почнеш од почеток све... Не знаев како е. Откако се роди детето, разбрав дека светот порано беше потивок. Значи, кој ќе се жалат комши, човече, дека имало гласна музика, нешто, тинејџери журка правеле, викаме, батија материте овие. А ако имат гласна музика, шо преш? Се јавуваш 2-3 пати во полиција. Ако не средат тие работа, земаш литро ракија, јоиш на журка. Готово, проблемот решене. Јас што да направам со овај Тирексов дома во 4 без 15 кој ќе почне да вриштит. Нема таја полиција што мој да го смирит. И што ми преостанви? Да земам литар млеко и да се направиме лајна на Харисџиновиќ. Така. Ама тоа е најубајот дел од тоа да имаш дете. Значи, тоа е топ. Најнеубав дел од тоа да имаш дете се баби и свекарви. А тие се едни суеверни копилиња во Македонија. Значи, ти се раѓат детево, си одиш од болница, си ги земате жената, детенцето, отварате вратата од вашиот стан, си влегувате во една хармонија, ја затварате вратата повторно се отвара, овој пат не е во хармонија, влегвит бабава и од врата почвит. Немој ова да го правите, немој она, не чинело ова, не чинело она, немој ноќе пелените посрани од детето да ги фрљате надвор, заш духој поминват. Викаме, бати Хичкок бабата. Ние во Холивуд да живеевме, камен ќе направевме со вакви сценарија. Замисли шо зборвит прво. Духов влегвел во посранава пелена. Зашто и духот од сите места на планетава, тој и посрана пелена барат. За да влезит во неа, да и дајт малце дух на пеленава. И понатаму, пази, ова најако е, значи, викат, пред 40 дена детево се роди шо се роди. Пред 40 дена не сме никој да го видит, иначе късмет ќе нема детево, късмет ќе нема късмет. Дури ги повлекли зборој да не го кажала таја. Значи, късмет ќе немало детево, вау, викам, добро, овие на болница не го видоја. Замисли докторов на болница. Господјо, опуштете се. Ќе започнеме со процедурата. Колеги, затворете ги очите, ве молам. Опуштете се, господјо, ние сме професионалци. Сам, колега, немој да дзиркаш. Детево късмет треба да имат. Господјо, само еден момент да видиме дали е се во ред. Тука долу, добро, 3 прсти. А не, ова е сестрата. Епа толку од мене, се надевам дека уживавте. Хвала. Прекрасно, возвишено, возбудливо, фино. Пиво од сега ќе пијам постојано. И многу убаво така ме освежи некако, така устата се разработе некако. Пена многу убаво држење, така. Убаво. За жаре секој